Во името на сите наградени, но и во името на семејството на покојниот господин Истатов, дозволете да се обратам, но и да споделам што значи за нас оваа награда. Нема сомнеж дека во својот град, во своето родно место е најтешко да се заслужи почитта, довербата и да се добие признанието. Затоа што тука сме како патници кои што постојано стојат во место и само го собираат багажот на животот. А тој товар дома е подеднакво тежок за сите нас. Тука растеме, живееме, работиме и за целото тоа време честопати и многукратно грешиме. И пред секој наш успех постои кантар кој одмерува дали натежнало нашето дело или неделото. И уште една порака и иницијатива која што сакам да се прошири од овде. Завчера бевме дел струмичани учесници на научниот симпозиум што го организираше Заводот и Музеј Струмица, посветен на светите 15 тивериополски свештеномаченици. По излагањето на трудовите на струмичани, ни пристапија неколкумина наши македонски научници и историчари, кои не поучија како граѓани, но и како град, да побараме култот на светите 15, заедно со археолошкото наоѓалиште, да станат културно наследство под заштита на УНЕСКО, затоа што зборуваме за култ стар 1700 години. Нека биде ова чекор во кој ние сами се зазебаме за себе, без да чекаме некој однадвор да не препознава и признава.